Блажески акцентот во кампањата го става на зближување на македонските иселеници во САД. По професија машински инженер, 47-годишниот Стружанец најавува дека како пратеник би работел на признавање на здравственото, социјално и пензиско осигурување меѓу Македонија и САД и на засилување на иселеничките инвестиции. Со еден глас не можам да ја променам политиката во Македонија, но можам да направам многу за зближување на дијаспората со Македонија. Од средбите со иселениците стекнав впечаток дека сакаат да инвестираат во мали и средни бизниси, особено во туризмот. За прашањето за името и интеграцијата на Македонија во Европската Унија и НАТО вели дека најдобар начин е фокусот да се сврти на заживување на економијата. Објаснува зошто. Значи, да не бидеме зависни да некој може да не уценува нас за промена на името. А иначе, во однос на името, јас во моментов би ги стопирал преговорите и би работел на економскиот развој на државата. Очекува следниот изборен циклус да биде поорганизиран. 1832 гласачи од Америка и од Канада е многу мал број за кој што треба да разговараме, нели, како дијаспора. Јас мислам дека во догледно време, за следните неколку години, ние треба да добиеме блиску до 100.000 гласачи од дијаспората. Многу незадоволни луѓе сретнав, затоа што поднесле некоја документација што ја поседуваат, но најверојатно, претпоставувам, не била коректна за некој од тие. Кампањата ја започна во родниот Њу Џерси, а ги посетил иселениците во Детроит, Индијана, Чикаго и Торонто.